За утре е закажан настанот организиран од Регионалната програма за локална демократија во Западен Балкан 2, Релоуд 2, во рамките на UNDP за промоција на 45 проекти на граѓански организации, доделени како дел од Регионалната програма за локална демократија во Западен Балкан 2, Релоуд 2, во осум локални самоуправи во Кочани, Битола, Гостивар, Крива Паланка, Куманово, Охрид и Велес. На настанот ќе присуствуваат претставници од делегација на Европската Унија, граѓански организации од осум партнерски општини, претставници на UNDP и медиуми, а ќе се одржи во Europe House, поранешен инфоцентар на Европската Унија во Скопје, со почеток во 12 часот. Граѓанските организации, секоја поединечно, треба да има кратко претставување на проектот со времетрајање од околу 60 минути. Во кратката изјава, суштинско е да се соопштат целите на проектот и таргет групата, како и неколку основни податоци. На повикот за аплицирање на проекти во 2022 година од Општина Кочани беа одобрени три на исто толку здружение кои успешно се реализирани, а годинава ќе се реализираат пет проекти, главно почнувајќи од јуни па до крајот на годинава.